Спротивно на волјата на народот, спротивно на Уставот, деловникот и законите на Република Македонија, СДС почна да ја спроведува тиранската платформа. Сите овие одстапки на штета на државните и национални интереси која редефинираат Република Македонија, сега Заев сака да ги покрие со најави за популистички мерки и нови кршења на Уставот, како што се реизбор на судии. СДС еднаш веќе го имаше унакажано и целосно партизирано судството со реизбор на 600 судии кои ги имаа поминато нивните партиски филтри. Судството тогаш го допре дното. Сега Заев сака да го реализира истото сценарио, само за да се спаси од одговорност за криминалиите кои што ги правил. Заев мисли дека доколку во судовите постави партиски послушници, тие ќе го амнестираат исто како што Црвенковски го аболицираше за криминалот во Глобал, тежок 8 милиони евра, или како што Катица Јанева го спаси од одговорност за случајот Пуч,